Амбасадорката на Јапонија Кејко Ханеда денеска ја посети Виница каде се одбележа затворање на проектот со кој беше обезбедена донација за набавка на ровокопач за јавното комунално предпријатие во вредност од 29.000 евра. На состанокот научив дека возилото немало еден слободен ден од како е донесено и дека ова му е првиот слободен ден. Драго ми е дека ви помага да ја одржувате чистотата во општината и дека општо помага за квалитетот на граѓаните на Виница. Благодари сме на оваа донација и се надеваме дека и во иднина ќе може со Јапонската амбасада и со Јапонскиот народ да се работуваме, бидејќи од обострана корис и од корис за сите граѓани на општина Виница.